не стигнуваат реакциите поминато неделниот референдум. Нашата екипа, начело со нашиот Ланчо Пашазотов, направи една наша анкета, па да ја погледнеме на нашата телевизија. Да, така е, драги гледачи, како што гледаме тука сме во штабот на Лемурите. Овде атмосферата е славеничка, сите се пресрекни, како што можеме да забележиме. Сите слава, сите партии слава, тоа е јасно дека сите победи. А ќе се обидам се да го запрашам, се извинам, господине, зошто славите? Господине? Победиме! Да, ете, победихме. Вие, господине? Вера кај, да ви знаеш Оливера кај, ќе било Оливера. Извинувам, господине, на ручек ве фатив. Како се осеќат? Бат, море дете, убој не е лошо, исто како Индија, од кај шо сне ние. Пријатен ручек, фао. Кажете ми, каков беше одзивот на референдумот? Уи, е катастрофа. Излизаност на референдум е катастрофа. Уи, никога снимате до дети во Европа, бака одгоре за дети. Ние немаме граници, јадиме од каде сакаме. Ти, благодарам. Како што може да проследите, лавот реши да остане зад решетки неговиот став. Ја пробав да го чујам неговиот став, што ја рече дека... Ќе си одам сега, тој рече дека неговиот став ќе одаде после изборите, и после роденденот на партијата, до тога што ја бойкотира. Може да се тргнеме тук. Ќе одиме одно. Што мислите за референдумот? Шарче, ние австралијанците сме Македонија достане. А кај се вашите родители? Ај не, она му тато, онегва мама, ама јас не личам со нив, не глеш бил сум. Океј, ви благодарам. Како што знаеме, мечката овој референдум го проследи со големо внимание. Ќе се обидеме да добиеме некаков одговор. Се извинувам, Мецо. Што? Добар ден, ние сме од вчерашни. Кажете ми, каков е вашиот став за референдумот? Спасибо, Бачев. Спасибо македонском народу. Спасибо всем. Македонија нет в НАТО, нет. Заец не победи. Ти благодарам, кратко и јасно. И ова позади мене е едно празно живеалиште. Тука најверојатно се кријат независните интелектуалци кои ете ги нема никаде. Раде лети, што ти е? Да, тука сме кај орлите, сега ќе запрашаме. Се извинувам, дали сите излеговте на референдум или имаше некој од вас што абстинира? Ево лети! Господине! Абе, што е ти, сите сме гласали на референдум? Чекај да следи. Ајде, не ме прашаш глупости. Да не те прашам такви прашања. Па. Зошто? Па што ме прашаш глупости? Кон нече Македонија, нека вади око за око, зуб за зуб. Па што? Па Македонија и наша мајковина, бе, оти. Да, и пред самиот крај, можам да забележам едно стадо овци кои што... Како што изгледаат мува, не ги лази. Тука има една крава која што може да прашаме, ако... Ланчо, сепак мислам дека тоа не е крава, туку анималија бо ви даде артиодактила, или на македонски кажано бизон. А ние продолжуваме со вчерашни.